Во организација на Сдруженијето на пензионери на Кучани и Сдруженијето Мозочен удар од Скопје, Огранок Штип, во Кучани се одржа предавање со цел запознавање, поголема едукација и превенција против појавата на мозочен удар. Предавач беше доктор Елена Личкова, невролог од клиничката болница во Штип, која пред кучанските пензионери низ сеопфатно предавање ги посочи симптомите, појавата и начините како да се спречи мозочниот удар. Во Македонија, истакна таа, 16.000 граѓани годишно боледуваат од мозочен удар. Предавањата имаат за цел да ги запознаат луѓето што значи мозочен удар, кои се симптомите на мозочниот удар, а превенцијата на мозочниот удар и третманот на мозочниот удар. На еден начин и го ја доближиме оваа патологија на луѓето што поблиску, за да можат луѓето да бидат поинформирани во врска со мозочниот удар и на време да ги препознаваат симптомите на истиот. Една од водечките причини за смртноста е мозочниот удар и една од водечките причини за инвалидитет кај луѓето кои што заболуваат. На предавањето пред кочанските пензионери свој излагање имаше доктор Дејан Апостоловски, кој истакна дека и кочанскиот регион, како дел од истокот, не е поразличен во диагностицирањето на мозочниот удар. Во делот на диагностицирањето на мозочниот удар, во нашиот регион, најблизок центар за диагностицирање на мозочниот удар комплетно, значи со компјутеризирана томографија и магнетна резонанца, е клиничката болница во Штип, со тенденција во иднина да овој тип на диагностика стане достапен и во општина Кочани, се разбира во иднина доколку имаме поголема соработка во делот на набавката на опрема за кочанскиот регион. Председателот на Комисијата за здравство при Сдруженијето на пензионери Кочани доктор Мирко Анакиевски ја поздрави ваквата иницијатива за одржување предавања на актуелни теми. Треба да се форсира и понатаму и да се населението едуцира и упатува во проблемите на кардиоваскуларните болести, која се водечка причина за смртна не само во светот, него и кај нас, поготово во земјите во развој, во неразвиените земји. Во наредните месеци, преку едукативни предавања, лекарите ќе бидат поблиску до пензионерите, зашто ќе бидат обработени теми што се однесуваат на високиот крвен притисок, кардиоваскуларните болести, шекерната болест и други теми за кои пензионерите ќе покажат интерес.